Извезуваат само 5% од македонските компании, истакна денеска председателот на Стопанската комора Бранко Азиски. Промиврејќи ја работата на ново формираното тело при оваа комора, Националниот совет за извоз. Решението, Азиски го гледа во постигнување на национален консензус за зголемување на процентот на извоз на македонската економија. Само 5% од македонските компании извезуваат, што е поразителна бројка, и од која што треба да почнеме, да работиме и тој процент да го зголемуваме. Тоа е првата и основна задача на Националниот совет за извоз, која што треба да ја промени актуалната ситуација. Доста констатации, значи денеска ќе одиме после ова со конкретни предлози кои што се значајни и по кои што треба да се постигне национален консензус.